Идија, добро утро. Добро утро, Сашо, како сте таму? Ние сме добри, Заштитени. а јас секогаш се прашувам како звучи во време на корона да бидеш директор на некаква институција, национална агенција која во својот наслов има и мобилност. Меѓу другото, знаете, тоа е едно од најтешките прашања што јас постојано се соочувам и дури пред мојот управен одбор. Значи, секогаш ти викаат премногу се патува. Нормално, затоа што кор бизнис е практично патувањето. И во едно Сега време се, кога се снаоѓате ли сега, Лидија, со овие услови кога патувањата практично на нула се сведува? За среќа или за несреќа, патувањата да, спласнати се сосема, не се случува ништо практично, знаете, ни целиот свет секаде замрено. Меѓутоа кај нас работа има премногу. Што тоа значи? Брисел донесе одлука дека поради коронавирусот сите договори кои што се веќе склучени ќе се сметат за виша сила. Тоа значи дека ќе бидат продолжени и понатаму нема да се почувствуваат финансиските перспективи. Тоа во наш превод, значи за нас значи дека ќе треба да сите договори со кои што ги имаме склучено, кои што се дека околу 200, треба да направиме амандмани. Значи, заглавени сме сега во една таква администрација, што верувам никој не ни завидува. Лидија, само да подсетиме, Националната агенција за европски образовни програми и мобилност се занимава со, ајде, јас да не опишувам еден краток опис, бидејќи предпоставам дека овие што не гледаат и слушаат, веројатно не се сите баш информирани за какви договори станува збор и зошто е тука Брисел важен во целата приказна. Па, предпоставувам дека Еразмус, името, само брендот по себе, најчесто луѓето го поистоветуваат со патувањето на студентите во странство, односно нивно учење во странство извесен период, до една година практично според правилата. Меѓутоа, тоа е само еден мал дел од Еразмус. Еразмус исто така подразбира учење, патување заради учење од други практики, изедначување на некои практики, на најдобри практики, и во градинките, и во основното образование, и во средното, и во стручното образование, па дури во образованието за возрастни. Плюс имаме еден посебен дел кој се однесува на младите. Младите имаме програма кој што е составен дел на Еразмус, меѓутоа исто така има една нова програма која што ја водиме од една година, таа се вика Европскиот солидарен корпус, кој повеќе од се ни треба сега во овој момент практично. Европскиот солидарен корпус е програма која помага во ситуации како што е сега ковидот. И така што сите тие работи се под покровителство на Брисел. Брисел е тука битен затоа што сите се овие политики кои што се во надлежност на државите членки. Државите членки практично го замолиле Брисел да направи програма со кој што тие ќе можат да соработуваат во нешто што не е во надлежност на Европската комисија. И така практично се овозможува патувањето, дружењето, запознавањето на туѓата култура, изразувањето на солидарноста и така натаму. Кога се најавите, Лидија, дека ќе продолжи оваа, да кажем, суштинска активност која вие спроведувате низ агенцијата, бидејќи не сум сигурен дека земјиве ќе се отворат барем ова лето, ќе поминат семестрите, овој семестар секако ќе заврши за оние студенти кои што може би требало да бидат негдека низ Европа на продолжување на своите студии. Од септември, предпоставам дека и вие немате кристална топка за да можете да предпоставите, меѓутоа, што се случува со оние кои што се надеваат дека ќе одат, што прават сега тие? Ги прекинуваат договорите, се на стендбај некаков, мораат повторно да се пријават на своите матични универзитети, каква е нивната ситуација? Значи, токму тоа го зборувам. Сега сме во фаза која ги продолжуваме нивните договори. Тие ќе имат можност да ги искористат договорите во моментот кога патувањата ќе бидат овозможени. И сега, покрај тие амандмани што ги правиме, каква е состојбата, секаде е различно, да ви кажам искрено. Ево, например, веќе почнаа државите да барат резервации. Ево, лично, изборувам за нашата национална агенција,
добивме, имаме неколку покани за така наречените транснационални активности, каде што барат од сега да си резервираме места, независно тоа што ќе се случува. Едниот настан, например, е за инклузија во Бирминген и тој треба да се случи некаде во ноември месец. Другиот настан е во Израел и тој треба да се случи некаде во октомври месец. И сега уште од сега они барат да имат некаква гаранција дека ќе се случи, независно од тоа што во меѓувреме ќе се случува на планот на ковид. Се обидуваат. Сите агенции прават напори за да можат повторно да се вратат во игра. Но оно што на сите нас ни е јасно како национални агенции дека ковидот ќе помине и дури тогаш Еразмус ќе има улога. Лидија, улогата која што ќе биде голема. Да, ќе мора да се надоместат сите тие, бидејќи се разбира дека можеби суштината на евроинтеграциите е заправо наредната генерација да почне да подобро се интегрира меѓусебно во европски рамки, а не само на хартија низ некакви државни институционални процеси. Имавте ли многу студенти кои што се затекоа по разни земји, учествувавте ли вие во некакви, ајде да не кажам мобили за евакуација, си имат други инстанции кои што тоа го правеа, но ви се обраќаа ли кај вас родители и така натаму? Како поминавте во тој стрес во последните 2 месеци? Да, учествувавме и то на едно полуофицијално ниво, можам да кажам, затоа што практично МНР си ги брка тие работи. Нели, меѓутоа ние имаме наши познанства со нашите национални агенции во другите држави. Ево, например, помагавме многу со нашата национална агенција, што партнерска од Бугарија, помогнавме за да се пренесат последната тура на млади беа, не беа студенти во случајот, од Обединетото кралство се враќаја назад и многу тешко беше. И практично ќе беше невозможно ако ние не ги активиравме приватните врски што ги знаеме од овај, за да може да се најде превоз до граница, па од кај нас од граница да ги преземе друг. Значи, такви случаи имаше премногу. Родители се јавуваја постојано, уплашени што ќе прават со нивните деца и бараја совети. Морам да кажам дека многу беа толерантни родителите, не наидовме никогаш на обвинувања, на некакви закани. Секога се молеа затоа што таква беше ситуацијата и ние сторивме се што можевме да сториме во рамките на оно што го имавме како можност. Лидија Димова, директорка на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, благодарам за овој утрински разговор. Се надевам дека што побрзо ќе се вратите во кондиција и дека повторно ќе се раздвижат нашите млади сили во своето дружење, не само образовно, туку и општо културно и да кажем генерацијско со своите пријатели, колеги, врсници низ цела Европа. Лидија, благодарам за овој утринско вклучување. Благодарам јас.